Државната изборна комисија на денешната седница го заклучи избирачкиот список и ги потврди бројките за локалните избори 2025. Вкупен број на гласачи запишани во избирачкиот список во Република Северна Македонија за локалните избори изнесува 1 832 415 избирачи. Од овие избирачи, вкупно 1 832 415, во изводите од избирачкиот список се запишани 1 717 803 избирачи. Во посебниот извод од избирачкиот список за лицата кои согласно евиденцијата на надлежен орган се на привремена работа или престој во странство, се запишани вкупно 112 000 избирачи. Во посебниот извод од избирачкиот список за лица кои за време на изборите се наоѓаат на издржување на казна затвор или се во притвор се запишани вкупно 2162 избирачи. Во посебниот извод од избирачкиот список за лица кои за време на изборите се наоѓаат во установи за вонсемејно згрижување, а кои поднеле пријава за гласање, значи по принцип на активна регистрација, во установата во која се згрижени, се запишани вкупно 450 избирачи. Ова се мисли на домовите за стари лица. Од вкупно 3480 избирачки места, во 132 гласањето нема да биде спроведено, затоа што бројот на гласачи е под 10 лица. За ова Државната изборна комисија денес одлучи овие граѓани своето право на глас да го остварат во најблиското избирачко место со над 10 избирачи на односната општина.